Јас не гледам никакви предизвици, јас гледам проблеми кои што повеќе од очигледно ќе се случат на следните вонредни парламентарни избори. Еден од најголемите проблеми е изборната корупција, односно купувањето на гласачите, купувањето на гласачката волја со парични награди, со други материјални добра, понатаму изборното насилство или присилување на одредена категорија на гласачи да гласат за одредена политичка партија, се разбира во корист на власта во конкретниот случај, и воопшто целата атмосфера која што ќе биде создадена околу следните избори, да се биде или не, бидејќи за Никола Груевски, следните избори не се прашање на победа и обстанок на власт, туку се прашање на останување на слобода. Тоа е моје лично мислење. Можам да зборам за последните 10 години и за ВМРО ДПМН, пред се тоа се вработувањата, тие ја купуваат гласачката волја со вработување или ветување за вработување. Знаевме дека има примери на решенија кои што ги дават, а стануваат правосилни после една година решенија за вработување. Понатаму, унапредување во службата, сведоци сме дека во Македонија одамна не напредуваат најспособните, туку најлојалните на партијата. Исто така и директно купување со пари или други материјални добра, кои што се дури тажни или смешни, во одредени делови од Македонија со канта сирење или со кутија зетин може да купите цела фамилија, цело семејство со 5-6 гласа. Овие се основните коруптивни начини кои што ги користи ВМРО ДПМН, кои што за жал се покажаа многу успешни. Милум или силум? За милум ние немаме време, затоа треба прво да имаме една обшта култура и затоа треба демократската свест да биде подигната на многу повисоко ниво од она што е денес, бидејќи денес навистина сметам дека демократската култура кај мнозинството македонски гласачи веќе е на пониско ниво. Луѓето се помирија со она што ѝ се случува. Луѓето едноставно сваќа дека не можат да го променат, односно верува дека не можат да го променат, иако токму господинот гласач, секој еден гласач поединечно може да го промени овој момент. Вториот дел е силум, односно употреба на кривичниот законник. Треба сите оние кои што ќе извршат криминал при гласањето да знаат дека овие дела не застаруваат туку така, туку за некој од нив треба по 5-6 па и повеќе години да застарат, и сметам дека треба да се употреби она основно едно од основните начела на кривичното право, дека сторителите на кривични дела повеќе ги одбива да не вршат кривични дела известноста на казната, отколку висината на казната. Значи, сите оние, вклучувајќи ги обичните гласачи кои што ќе земаат кутија зетин за да гласат за одредена партија, треба да знаат дека тоа представува кривично дело и треба да бидат сигурни дека ќе бидат казнети. Овој пат мораме да ги казниме сите оние кои што на било кој начин ја фалсификуваат волјата на гласачите.